Подобрени услови за хемодијализа и реновиран објектот за пациентите во Струшка нефрологија. Започна реконструкцијата на кружниот тек на пресекот на Железничка, 15-ти корпус и 7 Ноември. Почнувајќи од 14 декември во 12 часот, во спортската сала на Основното училиште Христо Узунов, секоја сабота ќе се одржуваат пробите за Бадниковата поврка. Максимално ја респектираме екипата на Тиквеш, веруваме во победа, вели средниот бек на ГРК Охрид Јотич. Времето утре променливо облачно со температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.